На тридневниот крапски турнир, кој од 24 до 26 јули се одржа на езерото Градче, 14 екипи учесници уловија речиси половина тон риби крап, кои по мерењето повторно беа вратени во водите на акумулацијата. Извонредниот резултат и новиот рекорд на скопската екипа Фемили, која улови 68 крапа со вкупна тежина од 228 килограми, се потврда дека овој турнир се пробива во самиот врв на спортскиот риболов во државата. Моментално број еден вода и за слободен риболов и крапски и за такмичење за летен период и есенски период, затоа што има многу риба во езерото, нивото на водата е стабилно, што е реткост веќе во нашава држава, за жал. Еве, се собравме, убаво си поминавме. Јас се надевав на многу поголем улов, искрено, меѓутоа, ете, откажаа три-четири екипи пред самото такмичење, кај што не можеш веќе да добиеш резерви. Што се однесува до домаќинот, исто како лани, само пофални зборови со она што недостига да возилото дојде до позиција, го надоместуваат со работна сила, така да едноставно е преубаво. Инаку екипите кои во петокот со своите шатори и опрема се расположија на брегот на Градче по непрекинато 50-часовно рибарење во три дена, вчера финишираа со сумирање на резултатите, поделба на трофеите и наградите и рибарска закуска. Со членовите на екипата на Фемили разговаравме веднаш по добивањето на шампионскиот пехар. Напорна работа и тимска работа доведува до овој резултат. И дабл ранови, и трипл, значи, се имаше. Многу, многу улов, како и да. Колку беше уловот, може толку имаше и откачување и кинење. Ноќта, значи, у петокот вечерта, тоест првата вечер, беше страшно најтешка, 140 кила улов вечерта само. Членовите на второпласираната екипа на Кочански рибар 2, која улови 30 крапа со вкупна тежина од 101 килограм, се задоволни од постигнатото. Ние фативме 101 килограм. Па, како екипа сме доста задоволни од постигнатото. Можевме да постигнеме уште, но во зависност од позицијата. Секогаш местоположбата зависи многу во крапскиот и во било кој риболов. Како и третопласираната екипа Кочански рибар 1, која улови 10 крапа со вкупна тежина од 41 килограм, а и улови најголемата риба со тежина од 8,4 килограми. Добивме награда за трето место и награда за најголема риба. 8 кила и 400 грама за најголема риба. 41 кило, мислам дека беше вкупната. Организаторот на турнирот, Спортско-рекреативното здружение Кочански рибар од Кочани, реализираше успешен турнир со мощне добри резултати на учесниците, што е потврда дека наредниот ќе биде уште помасовен и поуспешен. Па добро, веќе сме уиграни. Веќе ова ни е втор натпревар. Верувам дека секој следен натпревар ќе имаме се повеќе задоволни и ние ќе бидеме како организатори се, значи, сите тие аномалии кои што ги имаме, значи, да ги анулираме колку што може на најниско ниво. Пол од екипите, значи, за прв пат доаѓаат. Значи, дури не ја знаат ни убавината и просторно кој што ги имаме како, еве, и два мотела, хотел што имаме тука, значи, можат у секој слободно време, значи, да можат да си приуштат и задоволство секакво. Ние сме младо здружение. Верувам дека со текот на времето, значи, допрва многу добри работи ќе се слуша за нашето риболовно здружение Кочански рибар. Значи, еве ги, ова ни е веќе приближно четврта година. Значи, доста напреднавме, има уште многу работи кои што треба да ги подобриме, за да имаме се подобри и подобри успешни организирани вакви натпревари. Значајно е да се истакне дека од рибарите кои прв пат учествуваат на турнирот на Градче, до оние кои се најискусни, сите се одушевени од чистата езерска вода, од преубавата природа и од рибниот фонд во езерото, што е гаранција дека на овој спорт и туризам му престои мощне добра перспектива.